Вкупно 30 студенти кои ги исполнуваат условите за добивање општинска стипендија, пропишани во Правилникот за стипендирање, ќе бидат стипендисти на општина Кочани за студиската 2022-2023 година. Според Комисијата за доделување на студентските стипендии, на конкурсот пристигнале 35 пријави. Од нив 17 студенти добиле стипендија за постигнат висок успех во студирањето. Осумина се од социјално загрозени семејства и петмина студенти се од медицинските науки. Петмина од пријавените кандидати не ги исполниле условите да добијат стипендија поради некомплетна документација, несоодветен просек или не се студенти на државните универзитети. Стипендиите со месечен износ од 3000 денари ќе се доделуваат за период од 10 месеци за студиската 2022-2023 година. Одлуката за доделување стипендии на студентите за студиската 2022-2023 година е објавена на веб страницата на Општина Кочани.